тебе ќе немам, ќе немам. Ради ова се разведе Бил Гејтсо, море. Дојде тој ден кога искача Југ песната на двата бонски тузе. Чекај, шо е ово влакно? Ја јес да бев на снимањето, вториот и третиот ден од снимањето, првиот и четвртиот не бев. Така да не го знам цел спот, го немам гледано спотот. Го чекам. Има оште 60 секунди е. Вака беше за скрин рекордер. Ајде бе, немој сега да ме заебаваш, свеќи. Premiere will begin shortly. Коментари од страна пука. Ајде, горили. Чекаме секој момент. Колку сум возбуден, леле. У бањарка сум, нема време, се брзав да стигнам да видам и спот и песна и песната ја знам, се шалам. Јака многу. Мама. Ајде, еве го. Оу, гласно многу. Ова е најпотресителниот момент од цело видео. Вака дур чекаш. Одбројување, танг, данг. Уште една минута. Уште 50 секунди да видиме каква магија направил Железарскиот. Именјакот сега и да се љути и да не се љути, ја ќе си кажам како стојат работите, шо направил, да видиме шо направил. Шест, пет, четири, три, два, еден. Еден. Чекај, треба да гледам. Его тузел дека има поглед. Ој, Пабло Ескобар. Цвик брада, ова, она, до Арланчичи, манцичи, ова, она. А чекај, ова почна на пруги. Шо е, со шверцане нешто? Знам шо е. Леле, Тони, мајстор, леле, пруги, бе. О, ета, о, емотивно. Од сам старт емотивна прича, значи, ќе биде. Плей. Мама, нека биде што биде тој ветар. Чекај бе, спотов треба да го гледам, јас ја пеам песната, о, будал еден, шо стори. Леле, овие скали. О, им ја земаа душата. Ќе го гледате behind the scene-от, тоест тие што се мембери нормално го гледаат веќе behind the scene-от, го имаат гледано уште пред два дена. Кога се качија под овие скали, сега гледам зашто им се вртело. Види колку скали има. Од горе сите се вика: "Ни се врти, ни се врти." Сега гледам зашто се вртело. Прво уморен си, од горе башка многу високо. Ми се свиѓа многу у спотов, ај ќе кажам после. Плей. Ме носи, ме носи, ме носи на југ. Ми кажа: "Чувај се, сине, ко тебе ќе немам, ќе немам, ќе немам ја друг." О, чекај, цртање. Е, на ова, овој дел не присуствува во снимањето, значи си има целото прича. Ќе разглобиме понатаму причата, само што почна спотот да му го оправ. Ама битно има некое цртање, некоја госпожа црта. Шо црта? Не знам стварно шо црта. Ќе видиме шо црта. Да идеме плей. Ама вака интересно личи, можеби некоја сцена од спота ќе нацрта, можеби некого ќе нацрта. Да видиме, да продолжиме, дајле. Рани се отворени, за тие пари крвави. И ако згрешам, прости ми. Мириса на бензин. Доаѓа дело сега на Кунски. Има јак дел исто. Да видиме шо е ова поентава со вагониве, со ова све, што е тука? Експорт, импорт, диаспора, плей. Околу мене гори тензија. А, мириса на бензин, бе, бензин шверцаат со вагониве, бе. Најдов шо е работата, бензин се шверца. А, плей. Дур се сите под импресија. Пари, љубов, слава, тоа иде у пакети, у едно као нес. Боже, дали сме грешни, одно до А, сега иде на тузе. Боже, дали сме свесни? Овдека, не, ништо не видов. Јас сум толку понесен од песна што не гледам што се дешава на спотова, прв пат го гледам. Да нема деколте, звучки вака. Прво се качивме пешки, носи низ пеколни. Ахаха, сега видов што се скаливе работа. Од дно до врвот се качивме пешки, значи скаливе символизираа дека од доле стварно пешки се качиле до горе. Логично. Тузе многу ќе плати за ова, за снимањето на спотот се измалтретиравме ко никој. Тони кажа, има таму мерач километри, милиметри, околу 30 километри за два дена. Ало, бе, ние на маратон ли сме биле, бе, или спот сме снимале? Кај го имало? И како да не е најболји спотов? Ај, еј, треба да ги оценувам, на крај ќе биде оценување. О, така, Железарски, пази се. Пешки без носи. У едно као нес. Боже, дали сме грешни, од дно до врвот се качивме пешки, носи низ пеколните нови тешки. Целиот товар е качен на плешки, без облек, без тагло, без врски, без кешки. Аре, ви. После ова Томи дронот го изгуби троа, му кини се тоа, на некое дрво се закачи, изгледа таму највероватно. Ама кадаров, еј! Стварно му фаќа ваквото за види како го фатил кадарот, па тука скалите дека се качува, леле каква символика има, види скалите се гледа, дека до врвот идеш по скали, односно пешки, се гледа ова градот цел Прилеп, од доле од градот си тргнал, па немавме вода, па по вода бевме назад, у пизду матерно. Сеа за сеа е добро. Нема лимит, нема стоп. Нема лимит, нема лимит, еден дом. Од врат. А, имам и ремикс на песна „100 кривини и еден пат со мојот врат“. Значи, овдека имаше глобала сцени, тро возои, тро Прилеп, тро госпожата како црта, слика, тоа е црта, сликање со фотоапарат, цртање со такви употреба на дали бојци темперни, дали маливишта, дали таму какви све начини има за цртање, не цртам за да знам. Сега може да идеме повторно плей. А ја јадам боранија, 2 сати ќе трае видео, ова треба што побрзо да го објавам. Плей. А, со водени бојци црта. Добро е, со водени, значи водена, мокра слика ќе биде ова. Мокра слика ќе се црта, само да видиме што ќе се нацрта. Што биде тој ветар, ме носи, ме носи, ме носи на југ. Ми кажа, чувај се, сине, ко тебе ќе немам, ќе немам, ќе немам ја друг. Ко тебе ќе немам ја друг. Многу сум возбуден, не знам ни што да кажам сега за потресен сум скроз, наскроз. Милиарда и 105 илјади катрилион пати сум потресен. Идеме плей, нема што да кажам за ова. Само на крај ќе ги кажеме оцените и ќе видиме што како ќе искочи, со колку оценка, дека ја не правам реакции вака за џабе, туку така, ај реакција ќе правам. Абе оцена, бе оцена, бам, бам, бам. И иде скали од тој спот, ока, тој спот, овој спот, оној спот, овој спот. Ај. Рани се отворени, за тие пари крвави. И ако скрешам, прости ми. Тука желбата е пуста. Тука желбата е проста, дома ракија, диско сива гуска, бе. Леле, бе, Тонито, како не направил, е. Реален милиарда посто, е. Фрлил вака од зачинот од Балкан, вака ко Салт Баe, вака му фрлил. Чекај, вика, сега ќе фрлиме малку ептен Балкан, де. Вака, сосот балкански го фрлил. Многу реален дел. Иначе, овдека кај што е сега на Тонито дел, каков дел е? Рачуне под овој колосеум овдека у Стоби кај што било се дешавало крвопролевање, тука иделе гладиатори, животни пуштале да се тепаат. Ние таму, другар, влеговме да снимаме. Пардон, другари, ние таму влеговме и снимавме. Вака допира се, вика. Се вративме назад у историја, таму сме почнале, бе, ние у пизду мат. Предци наши, предци наши, твореле се, тепале се, колеле, кој преживеал, зашто не преживеал. Многу ја разликов, плей. Дома ракија, у диско сива гуска, на градите медуза, ко панцир медуза, на ланци и луѓе со лузни на фаци. Пу, каков дел направил тој, еј, леле. Страшно. Потов го гледам вака со едно око, повеќе возбуден, потресен, ко ја да сум извадил песна, у пизду матерно. Сега делов на Тајзи да го чуеме. Да го видиме тузета. Мама, мама мија, не е злато се што сија, полиција, молиција. Толку можев да го нафатам Тајзи. Тајзи си е брз. Треба да ја слушаш песна неколку пати и ќе навлезеш. И најверојатно има и лирикс доле. Госпожава уште слика нешто. Црта. Извини. Да видиме што, многу ме копка, не знам што има нацртано. Или како и дај у пизду матер, плей. Нема што да кријам, уште ти ми џам, џа, џам, џа, џа, џа. Еден живот, еден сон. А, види, сега Охрид вака овде кука, леле, кога го снимил ова, бе, Томи, бе? Види го, бе, железарскиот, бе, искина, како ги исфрла овие кадри од овде, од кај го извади ова, кога го снимил, ја не знам. Ко да не сум бил на снимање. Тврџава се гледа, знаме. Град се гледа. Езеро се гледа, облачишта. Ми се свиѓа што се прикажуваат убавиниве на Македонија, бе, на Македонија, бе, убавиниве, бе, то земјиште убаво, целото де ваму, де езера, де планини, де све има убаво, бе. Треба да се покаже, бе, треба да види народот. Така е, али не е така. Пишете долу у коментар и дур пишувате коментар дали е така али не е така. Бувнете по еден лајк, лајк и сабскрајб и ѕвонче. Динг, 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 динг. Ај. Нема стоп, нема лимит, нешто. А, чекај, чекај, еве го нивчево, ова де, ле, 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 ле. Само да стегнам плей, мислам. Не се гледа убаво нивчево, да ви кажам за нивчево шо е работава. Тој ветар ме носи, ме носи. Е, еве го нивчево. Нивчево е на Бил Гейтс во дворот. Значи, сликано од Windows, овде ќе ја бувнам, на Бил Гейтс. Ова е причината, значи, сплотов е причината зашто Бил Гейтс се разведе со негована саканица или несаканица, не знам. Кога договаравме за спотов да се снима, кога се договараше, она се противставуваше: „Не им давај да снимаат спот у дворон, ќе го, ова ќе прават бербатлуци у дворов, ќе ова, ќе она, не им давај да снимаат у дворов.“ Он: „Не, децава ќе, сега ќе направиме, нека снимаат, бе, деца млади, просперитетни, нека снимаат, бе, шо ова.“ „Не, немој да снимаат, ќе те оставам ако снимаат у весник, ќе се разведам од тебе“, вака така. Стварно се разведе. Носи ме, носи на југ. Ми кажа: „Чувај се, сине, ко тебе ќе немам, ќе немам.“ Ради ова се разведе. Пишете да видите кои се причините зашо се развел Бил Гейтс. Ради спото на Два Бона и тајзи Југ. Ластик муабетов, се тегне за без потреба. Ќе немам ја друг. Рани се отворени за тие пари крвави. Него и потписот на сликата. Иначе до сега спотов. Алавера, алавера. Ајде да видиме. Бурек мали, меја. Е, и на ова имам ремикс. Бурек мали sa slaninom, додај вамо вино, бурек мали sa slaninom. Тузе го погодил делов за бурекче. Каков бурек сакате, бе? Пишете ми доле у коментар кој бурек ви е омилен. Пица бурек, шунка кашкало, имало сега некој кулен. А ја да продолжам со овакво согледањево. А, еве го сликичево. Пруга некоја, дете како секач вид во возот, значи, ова е мајка што си го црта своето чедо како замин вид, да најде бојле живот. Аха, сега ви ја кажав и приказнава фактички што е спотов. Тешка, емотивна приказна. Плей. Знам дека ќе... Еве ја сликата. На железничка станица, мајка му мафта на детево, му вика: „Синко, прај пари и доаѓај да ги трошиме.“ Па изгледа тука. Идеме сега оценки да даеме. Целава поента на спотскио е каде да идеш, да бараш среќа, да кажам, и пари, мари, све, увек душата ти плаче за југ. Дека ние се наоѓаме на југ, нормално на некој може за запад му плаче, од каде да знам да му го оправам. Остајте тоа, емотивни приказни, бакрачи и све, идеме да оценвиме. Ево вака. Прво да оцениме песнулево. Ја имам слушано уште пред да испадни и мене и песна, и текст, и музика, и све, и склопо, Тузе, и Два Бона, и ја мислам на тоа искрено. Си плачи за една десетка срце. Дека при срце ми прилегна песнава. Сега идеме. Оценвиме приказна на спото, да не биде десетка, ќе направиме десетка срце за приказната. Ја мислам дека окей, сега приказната. Изведбава на приказна, односно работава на Железарскиот, именјаков мој, за како изведена приказнава од страна на Железарскиот, ќе му даеме една осмица. Осмица ќе му даеме за да биде мотивиран у наредната изведба на приказна да има поголем мотив. Што ќе кажеш? Пишете доле у коментари ваши оценки. Наредната приказна да ја испукаш, ратататататататао, ко со митралез. Значи, две десетки и осмица. Монтаж. За монтажава ќе фркниме, еве, деветче едно за монтажава. Скоцкано, ја мислам, пиц-пец. Еве, да не кажете све десетки се расфрля вака со десетки. Се расфрла со десетки кога се наоѓа на улица, еве, деветче ќе да. Сега, глобална оценка. Глобалната оценка за цел спот и песна, уште еднаш ќе кажам, ова ми е еден, уште пред да биде издадена, еден од фаворитите. Када се наежиш, еден џокер ќе даеме. Џокер е, значи, највисоката оцена. Да поделиме, џокеро е 25. Чекај, математика, диргитрон. Издали ти материна. 10 плюс 10 плюс 8 плюс 9 плюс 25. делено на 5. 12,4. Е, цркнав, ми изнамачи ова. Првиот пат не ми се снимаше од ова лаптоп. Го снимав по втор пат, до сега требаше да го објавам, у пизду матер, шта че, шо да праиш, тоа е. Ај, чао.